Признанието Амбасадори на природата, со кое петмина ученици од Основното училиште Гоце Делчев од Штип се стекнаа викендов, беше причина за нивно денешно гостување кај градоначалникот на Штип. За децата да имаат висока еколошка свест, потребно е уште во основното училиште да се развие таквата свест. И затоа морам да им честитам на професорите од нашето основно училиште Гоце Делчев, па и на другите професори, за нивната навистина максимална вложеност, за нивната иницијативност и посветеност да работат на тој проблем. Станува збор за проект на учениците во рамките на обуката која викендов се одржа во Зимскиот центар на Пониква, во организација на Центарот за развој на ИПР, со цел подигање и развој на високата еколошка свест кај децата. Всушност, научивме многу нешта, посветивме многу љубов, децата со љубопитност, со интерес учеа и изготвивме на крајот една активност или кампања, да ја наречеме, преку која сакаме или чија цел беше да ги информираме граѓаните како да се заштитиме од пожарите, за последиците од пожарите и така натаму, се со цел, нели, да се подобри нашата животна средина. За целите на програмата споменаа и од Центарот за развој на ИПР. Ова е една активност со која сакаме преку едукација на децата во најмала возраст да бидат запознаени со значењето на природните вредности, значи да ја заштитуваат животната средина и во иднина да може преку едукација и преку вакви едукативни игри да се запознаваат и да дават свој допринос во понатамошниот живот во однос на зачувување на природата. А најважниот дел е колку обуката имала ефект врз децата. Таму ние се стекнавме со многу знаења кои што беа од големо значење за нас. Таму ние додавме како да ја заштитиме нашата природа и со нашите идеи беа поддржани и беа усовршени од сите луѓе кои што ни помогнаа и од таму произлезе една кампања со која што сакаме да ја заштитиме нашата природа. Штипските основци направија проект за заштита на штипските шуми од пожари, а за желбата за пошумување на пролет, градоначалникот им вети расади.